Со минирање на златниот рид во Битола продолжуваат градежните активности со цел поставување инфраструктура во просторот на поранешната касарна. Дел од предвидените стамбени згради се веќе изградени, додека со новите зафати треба да се овозможи пристап за инвеститорите до парцелите предвидени со урбанистичкиот план, што ќе овозможи почеток на градба на нови објекти. Со минирање на карпестиот дел од теренот започна поставувањето на фекална канализација. И овде е потребно да се постави атмосферската канализација, гледате во еден дел веќе е поставено. Исто така водоводна мрежа ќе се постави, електрификација, сето тоа ќе се тампонира, ќе се асфалтира и практично ќе заживее и овој дел кој што навистина беше и во градот, но малку во периферија. Ова мислам дека е едно од најубавите места кога ќе се заврши целата инфраструктура, практично мислам дека ќе се направи на населба. Трите урбанистички планови предвидени за Златен рид офаќаат површина од 103 хектари, што представува потенцијал за живеење на 5000 граѓани. Врз основа на овие параметри се проектирани и инфраструктурните потреби на новата населба. Значи моментално се поставуваат и приклучоци за идните парцели, значи не само тие што ги имаат продадено, лишо се вселени некои од нив, а веќе во долниот дел некои имаме и вселено. За досегашните активности во поранешната касарна, Општина Битола од собствениот буџет има издвоено 2 милиони евра, а зафатите се реализираат и со позајмица од 1,5 милион евра.